Господин Азаев, до вас и господинот Кирачевски, чие што име најмногу се врзува со скандалите за непотизам на дневно ниво. Значи, најавивте истражување, најавивте одговорност, но ништо од тоа не се случува, напротив, секој ден имаме нов скандал. Еве вака, јас го поздравувам односот на одредени функционери кои што го појавуваат во јавноста, повлекувајќи свои членови на семејствата или самите нивни членови на семејствата се повлекуваат. Реков, ако некаде е прекршен закон или било кои правни процедури за кои што се одговара одговорност ким. Не верувам дека членови на семејството се примени надвор од закон. Немам таков доказ, ни па некој истакнал, се работи за етичкиот однос натре и етичкиот однос на појавите кои што денеска веќе не се случуваат со одредено чувство на одговорност, етички пристап на одредени функционери е за поздравување. Од друга страна, немаме намера да одиме во крајно заради тоа што треба да го гледаме и граѓанин, личноста, која што е еднаков граѓанин пред органите на државата, но и пред законот, за да имате еднаков пристап и можност за работа во оваа земја. Така да тука треба да се стават јасните дистинкции во тој дел, не гледам некаква одговорност. Господинот Кирачевски е пратеник во собранието, секако е генерален секретар на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, секогаш транспарентен во своите постапки и јас знам дека сето тоа што е политики на партијата, тој учествува во политиките на партијата и од негова страна се поздравени како исчекор на одредени наши функционери.